Почитувани гледачи, малку доснеме во денешното издание поради една едноставна причина, затоа што размислувавме со колегите во режијата дали да одиме со еден експеримент во однос на тоа колку всушност ние во Македонија знаеме да разговараме за нешто друго освен за политика. Или пак за теми кои што не се баш директно врзани со политика. И гледајќи ги вестите и прилозите кои што информативната редакција со колегата Мишко Иванов ги подготвуваат за дневникот во 17 часот, наидовме на еден прилог и на предлог на колегите, одлучивме да одиме со тема која што реално ја знаеме сите, барем оние кои што сме биле во образовниот процес во изминатите 70 години, така што мислам дека ќе има можност секој да си го каже своето мислење, особено затоа што во услови на вакво општество во кое што се наоѓаме, каде што имаме сериозна политизираност на сите аспекти од нашето секојдневно живење и каде што страда и сувото, покрај сувото страда и сировото, мислам дека како тема за денешното издание добро ќе ни дојде следното. Може темата само да ја најавиме долу режија, па потоа ќе го пуштиме прилогот и на колегата Сунај Сабријовски токму на оваа тема. Другарче, Росица, Развигор и наш свет ќе продолжат да ги воспитуваат најмладите во, односно, вон образовниот процес. Зошто се става темата? Темата се става бидејќи беше под прашање обстанокот на детските списанија Развигор, Росица, Другарче и наш свет до предизвесен период, односно беше под знак прашалник дали ќе се продолжи со нивно излегување од печат, но денес на зелено светло од Министерството за образование и наука тие ќе се применуваат во воспитно образовниот процес, што значи продолжуваат. И мислам дека при целата оваа ситуација на секојдневното живеење со политиката и понешто малку со економијата, може би немаше ни да забележиме дека всушност овие 4 списанија кои што не одбележале сите нас при растот и развојот како најмлади и сме израснале во нормални луѓе кои што денес можеме да разликуваме добро од лошо, немаше да забележиме дека всушност списанијата исчезнале, како што не сме забележале за многу нешта кои прекинаа во изминатиот период. Одиме со прилогот на колегата Сунај Сабријовски, па ќе одиме со вашите јавувања. Литературните списанија за деца Другарче, Росица, Развигор и наш свет и по 7 децении остануваат и понатаму во дружба со учениците. Околу 1500 наставници, педагози и директори од основните училишта од цела Македонија ќе поминат обука за важноста од примената на овие списанија за деца во образовниот процес. Не само што ги развиваат нели креативноста на учениците, туку е многу значено и самите методски пристапи и обработката на материјата во самите списанија да биде нели адаптирана за децата. Дидактичко методските, педагошките и естетските аспекти на списанијата, нивното значење во контекст на литературата за деца и начините за нивна практична примена во наставата се од особено значење за најмладите кои се во образовниот процес, вели универзитетската професорка Елизабета Томевска Илиевска. Овие списанија за деца се напишани на стандарден македонски јазик и со нивната честа секојдневна примена индиректно се влие и врз збогатувањето и на речникот со нови зборови. Меѓутоа, треба да имаме во предвид дека тие ги следат и развојните карактеристики на децата за кои што се наменети. Па ако убаво ги анализирате и ги видите списанијата, ќе забележите дека содржините кои што се убаво програмирани во рамките на рубриките, нивното тежинско ниво се зголемува од година во година, односно во зависност од тоа за која возраст се наменети. Списанијата се креирани така што представуваат дополнителен извор на знаење за учениците, но дополнително помагаат во работата на наставниците, вели Софија Цветковска, која 40 години работи како наставничка. Ние како наставници во воспитниот образовен процес почесто ги применуваме. Преку читањето осознаваме, учиме, твориме. Од просветно дело велат дека во воспитно-образовната работа со деца концептот на списанијата помага во потекнување на учењето и развојот кај учениците. Имаат за цел да бидат подадена рака или подршка на реализирање на воспитно-образовните цели во основното образование. Инаку, прашањето за обстанокот на детските списанија Развигор, Росица, Другарче и наш свет до пред извесен период беше знак прашалник дали ќе продолжи со нивно излегување од печат, но денес на зелено светло од Министерството за образование и наука истите ќе се применуваат во воспитно-образовниот процес.
Експериментот се состои во тоа дали знаеме да разговараме за нешто друго освен за политиката. 02609124 02609125 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате или да ни пишувате на фан страницата на Facebook Мој термин очи во очи. Доколку ќе ме гледаш на линија, одиме со јавување. Добар ден. Би сакал да бидам вклучена кај Огне. Да, во емисија сте вклучени, сте веќе повелете. Само намалете го тонот на телевизорот. Па ова е немогуче. Не очекував да бидам вклучена. Ајде, повелет. Ај, добар ден од мене. Добар ден. Како си? Добро е, понеделнички, со убава так, тема надвор од политика. Многу убаво. Бар некој во тоа има да е добар. Так, повелет. Многу ќе биде фино да се вклучат овие Развигорче, Наш Свет, Росица, Штета забавни што не може да го има. Mm-hmm. Иначе, најдобрите тие за деца и возрастни чак беше забавник. Мојот сопруг го читаше 35 години забавникот. Mm-hmm. Забавникот имаше многу убави работи, поучни. И Наш Свет исто има. Само ја не знам дали ќе успеат денешниве наставници тоа да го победат, затоа што децата се научени на телефони, а не на читање. Родицата ќе им биде може би издодено, али би требало да биде како обавезно и да им ги вратат часовите по музичко, физичко, ликовно, така да имат време за игра, за разнода, а не све тие предмети да им ги воведат во математика, во македонски, так, природо и сад не ги знам сите предмети, пошто нема ученичи со мене. Добро. Моите се големи завршиле. Така да многу ќе биде фино ако успеат да ги отргнат од телефоните и компјутерите. Телефоните они ги користат и на час децата. Тоа е многу лошо. Так. А од книгите се многу оддалечени, нема, не читаат лектирите, не препишуваат еден од друг. Е, ти ги слушам у автобус. Дали ти ја напиша таа лектира? Ја напишав, че ми дадеш ли че ти дадам лека? Така да, децата се слободливи денешно. Так. Дај Боже да успее ова. Мислам дека би било ред да се поведе малце во школо ред и дисциплина да има и убаво понашање да имат учениците. Добро. За сите гледачи на канал 24 Вести, а посебно до Огне Јаневски. Пријатно и се на пријатно, и благодарам за јавувањето. Ви посакувам убав ден. Следен на линија, повелет. Добар ден, убав ден. Убав ден и вам, повелет. Благодарам. Ја мислам дека овде кога треба се поздрави Министерството, што значи се заложило, овие списанија не се многу, но и тие колку са секи речам, ако правилно се искористат, да се доближат до децата, да децата ги читаат и да ги разберат. Меѓу тоа, нашиве деца жалосно е, што не сакаат да читаат литерат, да читаат лектири, да читаат списанија, па макар да се и за нив. Овде кога треба професорите, односно наставниците во таа возраст, да се заложат. Значи да им направат на децата да се заинтересираат, да навлезат во суштината. Затоа што тие четири списанија кои излегуваат денес, значи скоро цело градиво кое го разработуваат, каде помалце, каде повеќе, е застапено на некој начин во тие да речам написи и децата може многу повеќе, значи и да го засакат читањето, и да го засакат списањето, и да ги засакат сите нешто околу себе кои што го окружуваат. Овде кај само тоа може да се посака и да имаме резултат од сето тоа. Но, за да имаме сето тоа резултат, ја и предлоги имам. Мобилни телефони децата да не носат воопшто на школа. Затоа што школите се на некој начин обезбедени. И ние децата ги носиме сами до школу, сами ги земаме од школу. Ја ми се чини дека, и ако не дај Боже било што и да има, родителот може да се информира
преку телефонот кој што е на училиштето. И толку за денеска, па до другото јавување, поздрав. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Се сменија многу времињата, своевремено никој не наземаше и никој не носеше на школа. Туку си одевме сами, па макар имале и по 7-8-9 години, па макар имало и по метро снег. Но да, времењата се сменети, немаше ни телефони, ни ништо, освен фиксниот во училиштето. Сашо С. ке пише на Facebook, вели: «Во денешно време децата веќе од 3 години баратаат на интернет, а вие се занимавате со разни росици. Глупости живи. Како тргнало, ке почнеме децата да ги тераме да резбаат со пилици на шперплоча и да плетат шишиња со жила во разни бои. А зашто би разговарале ние ако не за политика? Да земавме сите по 500 евра плата, најмалку ке правевме планови за продолжени викенди, летовања или било какви други дружења. Судбина наша македонска, што да се прави?» Поздрав до вас, Сашо. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Да, да. Добар ден. Добар ден, од Скопје гледачка. Поздрав до вас. Ја поздравувам иницијативата и акцијата на Министерството за образование, да се обезбеди и понатаму да излегуваат овие списанија. Так. Зашто имам искуство, знам, мојот син уште од малечок на росица беше предплатен и тоа толку убаво влијаеше врз него за интересирање за детските списанија. После и како средношколец гледам се предплатуваше и на те списанија од техничката област. Денеска возрастен гледам толку многу е напредан, толку многу знаења што јас не можам ни да му се придружам за конкурент да му видам. Мислам дека и понатаму треба да се работи на ова поле. Сепак, читањето си има голема улога во развојот на детските способности и посветеността кон се што е ново, а тие списанија го даваат. И мислам, покрај се она што има и друго, овие списанија си ја има својата улога. Не треба така да биде мептен песимисти. И понатаму предлагам да се присутни, така да ги забавува децата, тоа е малце и забава. Ја гледам еве во Нова Македонија, Колибри, знаете колку убаво го примаат снусите, гледам кога ќе разговарам по телефон, кажете ми што читав, а јас го прочитав тоа, и гледам колку тоа е емотивно влијае за приврзаност кон читањето. Сепак тука и јазикот се совладува, нали, литературниот македонски јазик, тоа ни е многу важно. Ете така, благодарам. Благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Следен на линија, повелет. Добар ден. Анонимен гледач на Facebook ни пишува, вели: «Треба да продолжат да ги воспитуваат и едуцираат, зашто воспитно-образовниот процес е катастрофа. Моја лична среќа е тоа што наставничките на моите две деца, трето и прво одделение, се исклучок по правилото». Во правилото, се извинам. «Инаку времињата се многу сменети, дојде време неписмените да ги описменуваат нашите деца», завршува анонимниот гледач. Додека пак Дејан ни пишува, вели: «Здраво, Огнен, списанијата се добар потек како материјал во образовниот процес, но за жал образованието ни е моментално на најниски гранки. Наставниците и директорите немаат никаков авторитет врз учениците, а децата на побогатите и повлијателните и онака ќе завршат одлични и без никакво знаење. Поздрав», завршува Дејан. Поздрав и до вас, Дејан. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овие наведените списанија што ги имате наведено во на телопот, треба да продолжат бејќи во свое време, односно и додека беа, сега не знам дали се во употреба, игра многу важна улога во воспитно-образовната дејност. Бејќи училиштата не се само образовни, туку и воспитни институции. Колку ќе придонесат и колку ќе децата ќе биде заинтересирани за овие списанија и за другите предмети, исклучиво зависи од наставникот, не само од предиспозициите на ученикот, туку и од наставникот. Доколку наставникот чита весник или се игра на компјутер на бирото, а наставничката се шминка, тука нема никаков интерес да има децата. Значи, 40 или 45 минути, колко што трае часот, наставникот, наставничката мора да ги ангажира со своето внимание посветено на секое дете поединечно. Ова важи и за средните училишта. Меѓутоа, трагедија е што во образованието влегува луѓе кои некои лично сметам не треба да се пуштат во дворот на училиштата, а не во училниците. Ова го зборувам зашто јас 38 години поминав како професор во средно училиште и знам како се предаваше и како се предава сега или како се заинтересираат децата тогаш и сега. Фала, пријатно. Пријатно и до вас, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Ало, здраво, Огнен. Здраво.
Поздрав до тебе, до Владче, много да ви посакам 2018 се најубаво, што прв пат се јавјам. Ма да сите ме критикуват, ама еве има си среќа доби си, да сите си телевизија, еве на вашата, сите ве сакам подеднакво, уживам си да се јавјам на овие дебатни емисии, додек сакам, ја ќе се јавјам, никој ништо не ми може, кај ќе си добијам вака огнен да ти кажем за темата. А другарче Росица Развигор, убаво е тој, убаво, само сега нека се живи и здрави децата на мобилните телефони, уште не знаат да викат гувче, тражи га гувче, нели, оно на компјутер, на телефони, абе не ги интересира ништо, збори си, не од библиотека да ни земеш, не другарче, не Росица, едно еден ќош друг од друг, абе оној телефони само на нив, и што ви кажа еден човек отидо на гости, ја не може да направим разговор, среќа што га беше забравил телефонот мобилом, па му направимо разговор, нели, се си вртат на телефоните. И за тоа нека се живи, здрави, не можемо ништо да изменимо. Само сакам што повеќе дечиња да има, еве ги не се женат, нема деца, не раѓат. Тој ми мене многу смета, нели сите по едно-две завршиле. И не да читат само учителите новини, но и градоначалниците читат. Ја кад бе на работа, дојде некоја странка и вика, дај да га видим градоначалникот, и га гледа, вика, он чита новина и вика, кажи, не сам тука. Пошло огнен се надолено да смо живи и здрави. Која да дојде партија, не знам како да ти каже, дај Боже да биде се на убаво, да живнемо малку вај Македонија да појде напред. Жив и здрав и се најубаво, поздрав. Поздрав и до вас, ви посакувам убав ден. Мирен. Ристе ни пишува на Фейсбук, вели, освен овие списанија, децата треба и Загор Теней да се чита. Да, Ристе, особено во делот на стриповите, тоа се вложуваат напори, веројатно постојано. Трајче Зубац од Кавадарци, вели, здрава, убава тема, и јас ги читав и сакам да продолжат да ги читаат и следните генерации. Уште барам да се сними нешто слично на Бушавата азбука и некоја нова серија како Наше мало. И сепак јас како вистински македонец не можам во се да не замешам политика, и мислам дека сега имаме еден куп од пратеници и советници кои прочитале само тие книжулиња. Па добро, да ги прочитале само тие, веројатно ќе биле инспирирани да читаат уште повеќе, можеби па баш напротив, не ги прочитале ни тие. Добар ден. Кој ни се јавува? Повелете. Иван Андреевски. Поздрав до вас, Иван. Повелете. Сега вака да ви кажам. Зошто го брака Цецет Потер? Не ве слушнав, молам. Хари Потер. Хари Потер, добро. Зошто од Мики Маус филмовите уште постојат во главите? Јас сум постар. Ние кој го добивме, првиот буквар, тоа беше како ова. Голем поздрав да се излади та Росица и сите тие часописи. Ние сме се радували како деца кои ќе дојди буквар од која дојдат. А замислете овие, јас сум учител како студент 7 години во Белград, политикен забавник. И овие деца, што мисла дека не им треба или овие некои такви списанија, пазите книгата, никош нема да заборави. Сите мислеа дека ќе се отвори, ова ќе не стане телевизија. Сите мисле, кој ќе дојди интернет, ќе нема вестници. Не е точно. Вестник е едно кој ќе го фати сабале. Та, цел од позади, од напред, од вам, од там. Свадја, значи, голем поздрав да овие од... Јас не знам сите тие што ги издава Росици. Росица била за градинка, па то било сензација с ќерките моите во градинка. Росица, тато, довивне. Пазите, то се елементи кои не може да ги источи ни интернет, никаква сајбер технологија. Разбирате? Да. Многу поздрав и многу честитки, и колку може да помогнем да се издадат тие списанија. Нека видат деца, не мора. Од 12-2 да прочитат, 4 ги читат после. Така. Добро. Благодарам за јавување. Ми допавшим. Да. Поздрав до вас, Иван, и ви посакувам убав ден. Владимир ни пишува на Фейсбук, вели, се што имавме во сите сфери од нашето живење од Југославија треба да се врати и денеска тоа да го имаме во Македонија. Не знам дали овие списанија ги има во школите од самостојна Македонија до денес. Ова осамостојување на Македонија не уништи по сите сфери во нашите животи, ни се смени системот и начинот на живот што го имавме во Југославија. Ги имавме од самостојна Македонија и ги има се уште, значи Росица во градинките, веќе другарче Развигор и Наш свет од забавишниот дел, па понатаму до сега веќе деветолетката. Мислам, ги паметам и јас, така што знам дека и внукот мој ги имаше. Добар ден! Ден! Ве слушам, повелете. Вака, се јавив бидејќи давам голема поддршка. Знам дека ги има, бидејќи работам како библиотекар во училиште. Добро. Знам дека ги има во нашите училишта списанијата Развигор, Росица, Наш свет и Тугарче. Моите деца лично взимаат и цајцата.
И навистина можат, јас би препорачала вака, по еден примерок во секоја библиотека, на секој наставник, дури библиотекарот, кога би бил малку повеќе вклучен во креативните работи наместо во расследба на бесплатни учебници и такви административни статуци за учебници, доколку би бил вклучен, а би тој вклучен како во тоа креативно капче, во низи игра учење, бидејќи навистина во нив изобилува содржини од англиски јазик и од природни науки, и од текстови во кои се развива хуманоста кај децата, навистина прекрасни текстови. Mm-hmm. Пофалба до сите што учествуваат во нивната изработка на тие списања. Сметам дека навистина би одел образованието во нагорна линија. Малку, нели, доколку се практикуваат, да не кажам, еднаш до два пати неделно, дури навистина, тоа е еден вид метод на работа, баш низ игра, како што бара и темпераментот на сегашниве деца и темпераментот на ова време. Малку проблематично е, бидејќи овие списанија се достапни, нели, по желба на децата, бидејќи се плаќаат. Цената, за жал, на книгите и на списанијата, пред малку гледа ваква емисија, е прилично ниска, меѓутоа е висока за нашите примања. Например, 600 денари изнесува за едно полугодие за дете, например, од одделенска и од предметна возраст, ако взимаат и 20-та списање. А навистина, секој родител, сметам дека доколку учителката, наставникот, малку инсистира, им покаже, нели, што се работи, а не смееме да инсистираме, бидејќи се плаќа. И секој би изразил желба и би сакал. Јас дури го предлагам овој метод на нудење на списанија. Две ученици, двајца ученици седат на иста клуба. Значи, двајцата ќе го взимаат списањето доколку имаат финансиски неможности. Едното списање, тој... Ајде. Другиот, ќе е за другиот. Добро, благодарам за јавувањето, поздрав до вас, бидејќи веќе сме на крајот на емисијата. Игор само за крај ни пишува: добри се списанијата, треба децата да ги читаат, а не дома да гледаат турски серии, навистина се поучни овие списанија и младите ќе се здобијат со поучни работи. Добро, успешен експериментот, морам да признаам, во однос на темата. Можеме, значи, да одмориме од политика малку понекогаш. Не дека ќе ни избегаат темите, дефинитивно од утре натаму сигурен сум дека ќе бидеме посветени на теми поврзани со собранието на Република Македонија, но во секој случај до тогаш останете со телевизија 24, на новите настани следуваат во дневникот во 17 часот. Од мене пријатно.